Добар ден. Министерот за здравство Никола Тодоров во тотална конфузија се обидува да се огради од милионскиот тендер доделен на мајката на уредничката на Сител телевизија Ивона Талевска. Тодоров тврди, Министерството за здравство склучило договор со фирма Визарис МКД Дојел, управувана од едно лице, тоа го тврди Тодоров, зашто дури и жалеше. Договорот за милионскиот тендер е склучен помеѓу Министерството за здравство и, внимавајте, фирмата Визарис МКД со адреса Градски стадион без број Република Македонија. Овој милионски договор е со фирмата Визарис МКД, чи доминантен собственик е мајката на Ивона Талевска, Лимба Талевска, а лице за контакт во оваа фирма е самата ќерка, уредник, бизнисмен Ивона Талевска. На конто на оваа фирма Министерството за здравство префрла или ќе префрли 1 милион евра. И тоа е клучно. Признанието на Тодоров дека имало промени во собствеността на фирмата го отвара прашањето колку тендери во Министерството за здравство и останатите државни институции се доделени на овој начин. Додели го тендерот, па потоа ќе се покажат вистинските собственици на фирмата. Која е таа логика? Прво да се добие милион евра на тендер, а потоа да се поклони доминантната собственост на фирмата и тоа баш на мајката на Ивона Талевска. Кој лобира овие фирми да ги добиваат тендерите на овој начин, за парите потоа да завршуваат на вистинско место? Бидејќи Тодоров збунето признава дека случајот бил малку неетички, му укажуваме на Министерот за здравство, но и на неговиот предпоставен Никола Груевски, дека за ваков скандал кој отвара медиумска корупција од невидени размери во нормална демократска држава паѓаат влади. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија бара Никола Тодоров да не се правда со тврдења, туку итно јавно да ги објави тендерската документација, сите понуди, банкарските гаранции и подпишаниот договор за оваа скандалозна бизнис сделка. На крајот прашуваме, каде сте премиере Груевски? До кога ќе играте по вашата стара практика, кога е густо да ги оставите вашите соработници на лизгав терен? Дали овој пат одлучивте да го лизните Никола Тодоров, иако Ивона Талевска е пред се ваша омилена соработничка? Од кого и од што бегате премиере Груевски? Благодарам, повелете прашање.